Одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Лажниот штрумф. Никој не може да ја насамари вештерката Хогата и да помине неказнето. А тука спаѓаат и ужасните мали штрумфови. Направија будала од мене, ми го уништија магичниот медаљон. Потоа ми скратија еден од деветте животи. Но за среќа, имам уште осум за да им се одмаздам. Сега до каде бев? А, да. Малку здив од лилјак, капка жабја плумка и вуала! Подготвено е! Да наздравиме за штрумфовите и нивната пропаст! Успеав! Станав штрумф! Јупи! Совршена трансформација! Освен, немам опавче! Без трага, ќе морам да си направам. О, леле! Ова нема да биде лесно. Ова грашоче ќе биде добро за почеток. Само треба да го обојам. Еве. И една капка лепило и готово. Конечно сум совршена. Сега треба само да најдам еден од штрумфовите. Но каде се? Секако, полето со сарсапарила. Тоа е одвратно место со сладок мирис. Сигурно ќе ги привлече одвратно слатките штрумфови. Штрумфската убавина пружа вечна радост. О, леле! Здраво, драг штрумфу! О, здраво! Сакаш лист од сарсапарила? О, да, секако. О, да. Ова е ужасно. Мислев ужасно вкусно. А, зар не ти се допадна да штрумфуваш со Велештрумф на штрумфот штрумфчера? А? А, да, секако. Што ли ми зборува овој? Подобро да се штрумфнеме во селото. Селото? О, се доближувам до мојата цел. Сите на своите места. О, леле, време е да го прославиме најштрумфавиот штрумф. А време е јас да ја прославам мојата одмазда. Еј ти, штрумфо, каде си тргнал? Па, јас мислев. Враќај се во редот, прославата наскоро ќе започне. Добро, штрумфови, почнете. Упс, упс, извинете. Упс, извинете. Застанете! Ти гровташ наместо да штрумфуваш. О, навистина ли? Подобро да си одиш, штрумф гровтало, додека не научиш да не правиш проблеми. Да не правам проблеми, но само што започнав. Не е лошо. А малку отровно коренче убаво ќе ги забибери работите. Супата е готова, ајде! О, многу сум гладен. Умирам за јадење. Јас мразам глад. Прегладна сум, едва чекам да јадам, прегладна сум. На здравје, штрумфови! Зар нема да јадеш, Грофтало? О, па, не, фала. Не сум многу гладен. Сигурно отрова дејствува бавно. Сигурно сте добро? Секогаш, да. Никогаш подобро. Но искрено, Штрумф Грофтало, загрижени сме за тебе. Многу си нервозен. И не јадеш воопшто? Отвори широко. Не, ве молам! Јас сум на диета без отрови. Мислам дека треба да излезам на бајат воздух. Морам да дознам што се случило. Нечисти гаќи! О, каква грешка! О, каква грешка! Но ќе ги суредам, ќе видат! Како ли можам да ги премостам моите маки? Штрумф Грофтало, имам изненадување за тебе. За мене? Не си требал. Море, мал расипан штрумфу, ќе те... Еј, чекај. Еј, чекај, тој ми даде брилијантна идеја. Мили мои штрумфчиња, ова е навистина голема пригода. Благодарејќи на вашето напорно штрумфување, успеавме да го штрумфнеме ова штрумфско ремек дело, кое конечно ќе ни овозможи да штрумфнеме на другата страна. Веќе никогаш не сакам да го слушнам зборот штрумф во животот. А сега, моментот кој сите го чекавме. Па, па, мои мали сини смотковци! Некој итар нечесен мал штрумф ми ја саботирал саботажата! Еј, Грофтало, што правиш таму? Дојди! Морам да смислам друг план! Морам! Помош! Штрумфови, помош! Спасете ме! Јас ќе те спасам, Грофтало! Помош! Помош! Спасете ме! Помош! Помош! Фати го, јажево лутко! Добро, штрумфови, влечете, влечете, влечете! Добро ли си? Се сум само штрумфно. Ха, браво! Добро, ги спасивме. Што ли го предизвика уривањето на мостот? Штрумфови, имам шокантни вести. Денешната несреќа на мостот не беше случајна. Има штрумфазник меѓу нас. А, упс! Штрумфмазник? Кој би можел да штрумфне такво нешто? Кој би можел? Станува многу опасно. Подобро да ја планирам одмаздата на друго место. А? Боже, некој ја изгубил опашката. О-оу. Не, не сум јас. Веле штрумф, своја ли опашкава? Опашка? Жити штрумфот! Некој штрумф меѓу нас е лажен штрумф. Сврти се. Ауч, зошто ме штипна? Да видам дали опашката ти е вистинска. Лажниот штрумф не би офнал. Брзо, повикај ги другите. Ми текна! Вечерва, додека сите спијат, јас ќе го запалам селото! Грофтало, дојди брзо! Веле штрумф сака да ни каже нешто важно. Штрумфови, меѓу нас има измамник. Лажен штрумф со лажна опашка. Вистинска ти е опашката? Ти ли си лажен штрумф? Фатете го! Еј, Грофтало! Сврти се! Тргнете се! Тргнете се! Еј, застани! Тоа е лажниот штрумф! Ти внатре, кој си? Јас сум Хогата, злобната, но привлечна вештерка. Правам магична чорба што ќе ме врати во нормала. Тогаш ќе ве смачкам, ќе ве згмечам сите. Побрзајте, мораме да ја скршиме вратата. Уште неколку капки жабја плунка и подготвено е! Изгледа задоцнивме. Сега ве фатив, мали сини никаквеци! Чекајте малку! Многу сте високи! Не, ти си многу ниска. Не ми се доближувајте! Ау! Брзо, штрумфнете ја пред да избега. Чекајте, можам сѐ да ви објаснам. Не ги мислев ужасните работи што ги кажав. Само се шегував. Само сакав да бидам една од вас. Зар не ѝ верувате на вашата мила тетка Хогата? Не! Слушајте, може да одиме кај мене и да поразговараме со чајче од пелин и расипани колачиња, а? Леле, можеби треба. Кога ќе размислам, можеби и не треба. Добро, Хогата, ова е крајот. О, не, те молам. Веќе нема да го слушнете моето гровтање во селото. Ви ветувам. Никогаш да не си ја поминала оваа линија, вештерке проблематична. Сега оди си. И твоето смалување нека ти биде лекција за веќе да не бидеш лоша. Ти благодарам. Ти благодарам. Повторно ќе ме видат. Сѐ уште имам уште многу животи. Ќе им се одмаздам. Ќе им се одмаздам.